Добро утро, почитувани гледачи. Следува ново издание на емисијата Фактор здравје во својот редовен термин 9 часот и 15 минути. Ве советуваме што да направите доколку имате одреден проблем. Ова утро во Фактор здравје зборуваме за артроза на колено. За да се спречат оштетувањата на зглобовите со кои што доаѓаат и со текот на возраста како дегенеративно заболување, потребно е редовно да се вежба, здрава исхрана, да се носат удобни чевли и да се избегнуваат повреди. Доколку почувствувате каква било промена или непријатност на коленото, болка, оток или пак нешто друго, веднаш треба да побарате совет или пак да посетите лекар, бидејќи само специјалистот може да ја одреди дијагнозата и понатамошниот тек на третманот и лекувањето. Ако преземате сами нешто на своја рака, може само да го одложите лекувањето или да го одложите проблемот, а некогаш може да се случи состојбата да се влоши. За артроза на колено во Фактор здравје ова утро разговараме со доктор Марија Јакимова, специјалист ортопед од приватната здравствена установа Орто Плюс 5. Добро утро, доктор Марија, и добре ни дојдовте. Добро утро, мило ми е. Што е артроза на колено, колку знаеме за ваквата состојба и какво дегенеративно заболување на зглобовите? Артрозата на колено престанува дегенеративно заболување на зглобовите, најчесто на синовијалните зглобови, тоа се големите зглобови, што во суштина значи разјадување на раскрвеницата, нејзино кинење, омекшавање, губење и со текот на времето промена и на самата коскена структура на зглобот, со нејзина хипертрофија, т.е. појава на шилци, деформации и губење на самата густина на коската околу зглобовите. Практично артрозата е едно заболување што зафаќа не само повозрасната популација, на 65 години, со текот на времето и неправилниот стил на живот, веќе почнува да ја спуштаме границата многу подоле. Кај машката популација може да се јави и после 45-та година, а на женската популација во периодот околу менопаузата. Така. Ќе посветиме акцент на примарната артроза, за која што се подетално нели ќе објасниме, ама зошто токму на примарната? Примарната артроза е практично артроза која што се јавува на зглобот без дополнителни други причини и како последица на најчести повреди, трошења, неправно оптеретување на зглобот, самото старење на зглобот, додека секундарните артрози се последица на некој друго заболување во организмот, некое системско воспалување, некоја болест, метаболни промени, реума, гихт, може да ги наброиме, може да кажеме и други заболувања кои што таложат на зглобовите, и други реуматски болести кои што би ги заседнале како самиот зглоб, така и структурите и другите елементи околу самиот зглоб и допринесуваат за негово оштетување. Примарната артроза би се кажало дека најчесто ги зафаќа поголемите зглобови, но може да ги зафати и другите зглобови. Конкретно, ние зборуваме за колениот зглоб, затоа што колениот зглоб е еден сложен зглоб кој што најчесто го користиме, што најтрпи најголемо оптеретување и на него последиците се малтене највидливи и најчести. Многу често има разлика меѓу машката и женската популација. Најчесто ги зафаќа жените, особено во тој перименопаузален период, бидејќи се смета дека постојат фактори со самиот губиток на хормоните кај жените, почнува да се губи густината на коската и самите ткива се помалку исхранети, се променува циркулацијата на самото ниво и поради тоа почнува се губи и да се деформира и самата коска. Значи, овие хормонални промени кај жените влијат на развојот на артроза. Понатаму, неадекватните обувки, знаеме, кај жените многу често носат високи подпетици. Ке рече некој зошто е толку важно удобни чевли да се носат. Так, е, многу е важно. Така, многу е важно. Бидејќи оптеретувањето, носејќи ни неправилни или неудобни чевли или многу високи подпетици, имаме неправилно оптеретување како на скочен, но пред си на колениот зглоб. Со тоа допринесуваме на нееднаков притисок на одредени структури на зглобот и развој на артроза на самиот зглоб, значи дегенеративни промени на одредени делови на самиот зглоб. Понатаму, новите истражувања покажуваат дека имаме и генетска предиспозиција. Затоа што новите анализи знаеме веќе дека често се секвенционираат гените, откриваме генетски заболувања, дали имаме дали сме носители на некој ген со одредено заболување и веќе новите истражувања покажуваат дека има и генетска предиспозиција, така да луѓето кои што во фамилијата си имаат
имаат родители или роднини кои што имаат вакво заболување, би требало да се многу повнимателни и многу порано се обуваат кај својот лекар за понатаму да го диагностицираат ова заболување. Така, каква и да се појави промена, така, прво е добро да се консултираме со лекар. Така. Се за артрозата на колено ќе објасниме подетално веднаш по првиот блок реклами и само да ве поканам и вас, почитувани гледачи, можете да се јавите да побарате совет и препорака за проблемот кој што го имате. Со доктор Марија Јакимова, специјалист ортопед од приватната здравствена установа Ортоплус 5, разговараме за артроза на колено. Споменавме дел од причините, меѓутоа има и многу други ризик фактори, велиме возраста ја ставаме на прво место, кои што придонесуваат да се развие и да дојде до артроза на коленото. Кои се тие? Така, како причини ги имаме, можеме ги поделиме на локални и системски. Значи, локалните причини се кои што директно делува на зглобот, може да бидат повреди на зглобот, може да бидат вродени деформации на зглобот, кои што ги имаме при раѓање, може да бидат неправилна осовина на другите коски кои што го формираат тој зглоб, понатаму може да бидат локални цистични промени, туморски промени кои што може да допринесат за неправилност на самиот зглоб, а од системските заболувања практично имаме зголемена телесна тежина која што претходно спомнавме, неправно други системски болести кои што делуваат на самата структура на мускулот, лигаментите, раскавицата, воспаленија, инфекции кои што може да донесат до нарушување на исхраната на раскавицата, воспаление на обвивката на самиот зглоб и последователно на тоа да донесат до артроза на самиот зглоб. Најчесто мултифакторијални се причините кај еден човек, не е секогаш изолирана. Секогаш постојат повеќе причини, затоа најчесто за да се утврди причината треба да се јавите кај вашиот лекар за да да ја утврди причината која што предоминантно е кај вас и поради тоа се лекува причината поради која што ова артроза се појавила. Така. Болеста не се развива односно бавно, не се јавува одеднаш, значи веројатно поминува време, период, на кој начин се манифестира болката е првиот симптом кој што ќе го почувствуваме и таа најмногу не мачи и сме секогаш насочени да ја смириме и да ја ублажиме болката. Така. Болката е како првен и предоминантен симптом кој што ни алармира дека се случува нешто со зглобот. Понатаму се случува често оток, може да се јави црвенило, може да се јави блокирање, не може да се привитка зглобот, чувство на прекрцкање, чувство на превртување или прескокнување нешто во зглобот, болка остра на околните структури при одредени движења на самиот зглоб и може да се појави дури, да кажеме, еден вид на блокада, каде што, доколку е потешка клиничка слика, блокада каде што веќе не можете да го мрдате зглобот во одредени позиции, дури е, малте накажено, укочен самиот зглоб. Практично ова симптоматологија е различна, но затоа треба да се јавите кај вашиот лекар да не прибегнувате веднаш само кон пиење на аналгетска терапија, бидејќи со тоа може да се маскира сликата и да не се лечи примарната причина поради која што настанала дошло до ваквата состојба. Да. Кога веќе ја спомнуваме болката, има ли разлика и значење? Дали таа е во мирување, дали навечер, дали преку ден, дали прикачување по скали, при некакво оптеретување? Так, дека станува збор за една или друга болка, патологија точно, или проблем? Точно. Особено е важно, че кога ќе сте кај вашиот лекар да му раскажете која се појавува болката и како виде болка. Дали е оштра, дали е прободна, дали е трнење, жарење, печење, дали е тиштечка болка, дали се појавува дење или ноќе, затоа што дали се појавува при оптеретување или мирување, бидејќи самиот лекар ќе утврди дека доколку да кажеме имате ноќна болка, тоа веќе алудира на некои други процеси кои не се дегенеративни, може да бидат, не дај Боже, и малигни состојби, затоа треба да се потенцира каква е болката кога се појавува. Вашиот лекар ќе ви ги постави тие прашања, но би можело и вие со кратки реченици да ги објасните кога најчесто и каков е вид на болката, бидејќи тоа и така ни укажува на каков тип болка и на некој начин 50-60% веќе ве води кон тоа што на вашиот доктор да диагностицира од каде произлегува проблемот во коленото. Да, честопати знаеме да го имаме проблемот, ама некако да го одложуваме, бидејќи чувствуваме болка по станување рано наутро, така, ама кога ќе се раздвижиме малку, па таа некако се повлекува или се ублажува и така го тераме денот, го поминуваме до следниот или понатаму, ама да не оставаме да трае подолго време. Веќе имаме и двајца гледачи на линија, да ги слушнеме нивните прашања. Добро утро, повелете, ве слушаме.
Ало? Добро утро. Добро утро. Поздрав до докторката и до вас. Ви благодариме. Би поставила прашање, пошто јас веќе ја имам таа диагноза од амноортопед. Редовно имам гонора артроза. Е сега, мислам, колениците примам инекција, сум примала директно во коленото и имав подобрување така. Али, ба, мислам, доста се оштетени и десното и левото колено. Сега одам со штаки, иначе не можам без штаки да одам, али многу, за да одам подалеку некаде, јас не можам тоа. После веднаш се воспалу во коленото и болки имам на коленото. И сега на исхрана внимавам, на ортопед редовно одам, меѓуто не сум била на терапија од причини што не можам да одам. И сега би сакала да прашам, тежината, гледам да намалам, за да бидам понодена, меѓутоа, ете, не можам, пошто веќе имам и реуматоиден артрит, имам доста таблети што пијам. И би сакала докторката да ми каже како и што да направите и да направам, што да правите да, понатаму. Така, дали да, тежината, движењето да биде почесто или посла, по ова, така, да. А не можам да одам, не, подалеку. Ви благодариме за јавувањето, убаво ве слушнавме и ве разбравме, доктор Марија. Така, да, кај пациентката, како што кажеме, веќе почнала да прима терапија во зглобот. Терапијата во зглобот, зависно каков тип на терапија е, значи дали се работи за лекарство, дали се работи за заштитна хондропротективна терапија, треба се прима, значи, на одредни интервали, бидејќи тоа има време траење на дејството. Може кај ортопедот кој што води пациентката, може да се јави во насока на примање на терапија во самиот злоб. Во однос на физикалната терапија, пациентката кај чека не може да посетува физикална терапија, различни причини. А постоја во насока дали ограничена во типот на терапија, мораме да кажеме дека во самиот збор физикална терапија има премногу различни модалитети на самата терапија и некојаш колегите физијатри може да одредат кои од тие модалитети може да ги применат кај одредни пациенти. Можда не може струја, можда може ласер, магнет и така натака. А и дополнително би кажала кај пациентката дека треба да проба да прима една хондропротективна терапија, че преку уста може да се прима препарати кои што би ја заштитили раскавицата и би ги подобриле, значи, исхраната и подвижноста на лигаментите. И пред се секогаш јас како совет давам на моите пациенти дека може да вежбаат вежби во домашни услови кои што не се со големо оптеретување. Значи, едно обично лесно стискање на топка помеѓу нозете. Значи, држење на ногата во една позиција, во полулегната позиција, подигате ногата и држите. Вежби за мускулатурата кои што не се со чучњеви, кои што не се со тежина, кои што се без оптеретување, а би дале доста појакнување на овие мускули или лигаменти кои што ни се потпора на зглобот. Така пациентката практично ќе има јака мускулатура која што би помогнала да се намали оптеретувањето на самиот зглоб и пред се она прашува дали многу додели малце. Секогаш е убаво мало развижување, не прекумерно, нели и она и малце не и да не може така, многу, затоа што со самото развижување така се исхранува зглобот. Значи не е ни добро да мируваме, мислам, фиксно, да го фиксираме зглобот, бидејќи самиот зглоб се исхранува со придвижување. Синовијалната течност и обвивка лачи на течност, натре, кој што исхранува раскавицата. И таа се исхранува попадна дифузија, сама превзима хранливи материи. И затоа е потребно да ги развижуваме, бидејќи доколку не се развижуваме умерено, самиот зглоб има тенденција да се окочува и да кажем да се слепува обвивката негова и се ограничува така, самото движење на зглобот. Така да, дополнително секогаш помагаат, не се чудесни, но помагаат и локални третмани со мачкање на кремови кои што содржат, имаме доста нови иновативни формули кои што содржат одредени билни препарати, билни екстракти во комбинација со други ликови кои што ќе помогнат, така пациентката ќе биде заштитена да не прима преку уста лекови кои што ќе се по силни бидејќи би ќе има и друга терапија така, која и друга терапија да не го оптеретува веќе метаболизмот и нели црниот дроб, а локалната терапија ќе ѝ помогне доста да се смират да симптомите. Се смири. Така, да. Барем да ублажиме или да го стопираме на некој начин, така да го забавиме процесот на понатамошно влошување. Добро утро и за следниот гледач, повелете ве, слушаме и вас. Ало, добро утро. Добро утро. Посебен поздрав до докторка Марија.
Ja sam nejedina pacijentka od 2018. godina, koja što mi dade mnogo dobra terapija. Sam bila i na drugi ortopedi, na pregledi. Ona beše ušte v ordinacije dr. Temelkosti. Sakam da i se zablagodaram. I ja se ušte je premenovam nejzinata terapija, znači, veće 5 godini. Koga veće ti mi dojdat problemite, znači, si je upotrebovam nejzinata terapija i tako mnogo i se zablagodarava. Tak, znajete što da napravite, ni na svoja raka, tuko ono što doktorkata go preporačala, vi blagodarime za javuvanjeto. Mnogo je važno koga pacijentot go primenuva ono što lekarot ki go pripiše kako terapija, tako? Tuko ki go postignemo zajedničkiot efekt. Edukacijata na pacijentot je takako važna. Znači, pacijentot vo соработка со лекарот, доколку лекарот, значи, му објасни на пациентот, се даде соодветна терапија и практично го научите пациентот да се само помогнува и кога би каква терапија да применува е многу важно. Практично со тоа пациентот ќе се биде на некој начин сам, не сам свој лекар, но голем дел ќе се ја води редовно терапијата и во континуитет да се консултира и да го известува својот лекар за развојот на состојбата. Така да е многу важно ете пациентка која што редовно се зема терапија и соодветна терапија да, значи, има добри резултати и е задоволна. Така, да ја одржуваме на некоја ниво, така да го одржуваме проблемот кој што се појавил, да не дозволиме да се влушува понатаму. Од режијата ми јавуваат повторно, имаме гледачна линија, секогаш овие теми побудуваат голем интерес, затоа што, за жал, е честа патологија кај популацијата. Така, добро утро, повелете. Добро утро. Ало, да, ве слушаме, повелете. Добро утро. Добро утро, повелете. Поздрав до сите во студиото. Ви благодариме. И до докторката едно прашање. Имам болки во двете колена. Што да пуштам, телевизор или да го слушам телефоно? Поставете го прашањето. Ние одлично ве слушаме, па потоа вие ќе го слушнете и двете колена ме болат, ќе ви објаснам на прост начин како мене што ми кажа докторите, од јас не знам докторски да објаснам. Добро. Имам јас сидот на колената, прашав што се тие опусти, некоја вода, нек да годе вода во коленото. Во двете колена. И направивте нешто, се направи, се презеде нешто откако? Енек си имам пример, ништо не ми помогна. Има многу лекарства при мене, во моменто примам стабифлех, то се шумливи таблети. Мас за мачкање примам перскиндол. Така, добро. Доктор Марија, доволно ли е ова, да, или, значи, ако треба и дополнително да прашаме? Кога се кажува дека имаме шилци, тоа веќе е еден потежок степен артроза, некаде трети, малте не може да биде и четврти степен. Овие шилци практично се болни, го иритира самиот злоб и создаваат течност, како што кажува пациентката, вода во коленото. Тоа значи дека реагира самото колено, обвивката, и се создава течност која што е болна, се чувства како напетост, притисок и една тензија во самото течено, да, во самото колено. Како можна терапија за пациентката, таа веќе прима дел од терапијата, е, доколку е во состојба, значи, доколку веќе имаме такви шилци, сепак мора колегите да знаат во кој степен се шилците, имаме насока да се консултира за понатамошна, доколку е потежок степен замена за коленото или други форми на интервенции, а од конзервативна терапија, доколку може пациентката, значи, да прима соодветна физикална терапија која што на некој начин народски кажува ги крши тие шилци во коленото, постојат веќе колегите физијатри знаат терапија која што ќе делува на тоа, и еден метод кој што не често треба се користи, може да се боцка коленото, се вика пункција колено, да се извади течност од коленото за малце на пациентката да ја олекне и олесне. Таа терапија не се применува постојано, затоа што не би требало постојано да го иритираме коленото, но во одредени случаеви, со одлука на докторот и во согласно со симптомите на пациентката и, значи, клиничката слика, докторот може да донесе одлука да се извади таа вода. Но доколку не рековме репетирано, тогаш веќе се применува по инвазивни техники. Така, да. Добро утро и за следниот гледач. Повелете, ве слушаме. Добро утро. Добро утро.
Да, ве слушаме, повелете со прашањето. Ме интересира дали помага електротерапијата за болка прокоја. Добро, ви благодариме. Електротерапија е дел од терапијата, значи, но сега постојат и нови терапии кои што се поин како ласери, магнетотерапија, електротерапија постои, но треба стрикно, тоа ќе го најчесто, значи колегите физијатри го објаснуваат дека таа електротерапија е специфична и не може да се применува секаде и на сите злобови. Конкретно кај колениот злоб може да се применува, но секогаш треба да оди во синергија со други терапии. Значи магнетотерапија делува за стимулирање на рскавицата, значи може да се применува затоа што самата електротерапија нема токав удел на самата рскавица, мислам има, но сепак кажам дека нема токав потентно дејство. Секогаш би требало да иде со синергистичко терапија, на нашите пациенти кои ќе одат на физијатар дека примаат повеќе видови на терапии последователно, нели од една машина на друга, ги префрлаат и новите терапии кои што се малце помокни машини кои што продираат подлабоко во самиот зглоб, значи со тоа што помага за регенерирање, исхрана зглобот, детоксификација, значи и не само на самата рскавица, туку и на коската, обвивката на зглобот, лигаментите, така да повеќе модална терапија е попрепорачана за самиот колен зглоб. Така. Не само како изолирана една терапија. Така. И еве слушнавме и одјавувањето на гледачите, не секогаш е болката само на едното колено, така често пати се случува и двете да болат. Така. Да. И не секогаш, да кажеме, многу треба внимателно да се увиди, никогаш имате добар наод, да кажеме, на само на рентген диагностика, но никогаш болката произлегува и од други состојби, затоа треба детално да се прегледа. Значи, може се случи дури да имате патологија која што не е врзана со колениот злоб, е врзана со крвните садови околу колениот злоб, може да имате запушувања, аневризми. Значи, на крвните садови околу зглобот, болката да е тука, се сомневате на зглобот, но самата патологија е од друга природа. И треба се интервенира на крвните садови, а не на самиот колен злоб. Так, никогаш се чувствува позади коленото како некакво затегање, така? Да. Не мора секогаш да е нешто сериозно, да, ама... Точно. Затоа да треба се направат и диагностика соодветна, значи, почнувајќи од самата рентгенграфија, која што најчесто ние користиме, на која што проценуваме на кој степен е развојот на артроза, понатаму еходиагностика, многу лесна, неинвазивна, без рачење, може да применат пациентите, затоа што со тоа докторот ќе има увид каква е структурата на скавицата, може да се видат дури меките структури, обвивката на зглобот, течноста. Ехото диагностика е често и важна да се види задниот дел на колениот зглоб, кај што многу често се појавува и на циста, како бекер циста позната по народот, кој што како јаболко, еден притисок ствара и да се увиде дали е тоа бекер циста или може би аневризма на крвниот сад, затоа што треба да се направи и таа еходиагностика да се то прецизира самата причина за болка. Така, да, за да знаеме што понатаму да преземеме. И во поголеми случаи се користат и магнетна диагностика, така, компјутерска томографија, но тие се задржани последователно за Сима редо, да, каде сима се почнува и докаде така, треба и да стигнеме. Така, и своја диагностика така. Сима своје значење, ни дава одредни податоци, не се исти и докторот одредува кој од тие практично диагностички методи ви се потребни. Така. Ете, зошто е важно, зошто не смееме да го одложуваме посетата на ликар. Дали имаме уште едно јавување пред да го погледнеме и вториот блок реклами? Добро утро. Добро утро. Да, повелете, ве слушаме. Вака, поздрав до докторката и сакам да прашам, јас имам проблем со зглобот на колкот. И дали докторката има, мислам, адреса, ординација или каде работи, да може да... Така, за да можете да... Да можем, да. Да ја посетам и да се ти кажам проблемите. Така, ако не, оставите го и вашиот телефонски број во режијата, пак и исконтактираат од ординацијата, за да можете и да се договорите, нели да одите, да видите за каков проблем станува збор. Колкот, да, колиното, колкот најчестите јасно, проблеми кои што ги споменувам. Да, затоа што достоптеритува. Колкот е еден зглоб кој што има исто голема патологија, специфична патологијата на колкот. На самиот преглед докторот ќе утврди дали патологијата
Че е во колкот или најчесто е врзана патологија, може да биде и со рбетниот стол, па овие две дијагнози многу често се препокриваат. На самиот преглед докторот има увид, понатаму се следат тие дијагностички методи кои што утврдуваат за каков проблем станува збор, дали е проблем за разједување на раскавицата, дали е проблем значи со појава на цисти, може да има појава, да, значи на различна патологија, може да се појави кај млади личности, се појавува и вклештување на обвивката на самиот колк и постојат на пар други дијагнози кои што значи може да го афицираат колкот. Многу е често, многу е важно да се прецизира која е причината. Значи, затоа треба да се сјават кај својот лекар и да се утврди причината од поради која што имаме болка во колкот. Така, така да. А коленото го трпи најголемиот товар, так. Велиме и при стоење и при оптеретување, односно качување по скали, у горници и ред други нешта и токму затоа треба колку толку да внимаваме малку повеќе или пак штедејки го коленото ја намалуваме мускулатурата која што ние е многу важно да биде цврста. Така. Пред се треба да имаме добра мускулатура. Значи со добра мускулатура притисокот врз колкот ќе се врз коленото ќе се намали. Значи ние често мислиме дека имаме одредена телесна тежина, но кога го користиме коленото да речеме конкретно на скали, нашата притисокот врз коленото е трикратен и повеќе кратен. Значи грубо кажано, ако имате 100 кг на коленото ќе му тежите околу 350 килограми кога се на скали, а насимнување или поголеми напори у горници, у долници или потрчнување до 7,5 пати. Значи, околу 750 килограми би му тежеле на самиот, на самиот зглоб. Значи, овој притисок е голем и дава оштетување доколку самите структури не се добри. Зошто е важно да имаме здрава мускулатура, здрави лигаменти? Затоа што доколку лигаментите се цврсти, тие се еден вид на стабилизатори на колениот злоб и притисокот врз самата раскавица ќе биде многу помал. Значи, намалувајќи се телесната тежина, за барем неколку килограми, 7-кратно намалувате притисокот врз глобот и доколку имате добри лигаменти, до 3-кратно или 4-кратно и мускулатура, би се намалиле. Бидејќи често, ја знам да кажам дека дури и најдобар вештачки злоб да се стави, доколку имате нестабилна мускулатура, лоша нервација, слабост, так. Значи самата протеза и колку да е добро ставена во самиот злоб вештачко колено, ќе се разлабави, ќе имаме нестабилност и така натака, сакам да кажам, морате да имате, затоа што придвижувачи на самиот злоб се мускулатурата так. И е важно да имате добра мускулатура, значи и лигаментарен систем за да практично колениот злоб здраво си функционира. Така да. За терапијата на артроза на колено зборуваме веднаш по вториот блок реклами. Останете со нас. Продолжуваме со разговорот во студиото за артроза на колено. Ке му дадеме предност повторно на гледачот да го слушнеме неговото прашање. Повелете, добро утро. Добро утро. Дали се слушаме? Ајде, во обид да се јави повторно и да го постави прашањето. Доктор Марија, артрозата конечно не може да се излечи, так. Ама пак од друга страна можеме да, ако преземеме нешто, да го сопреме процесот на дополнително оштетување или пак развојна болест. Так, така. Значи, целокупно заздравување на раскавицата е неможно или враќање во една скрос почетна состојба, но намалување на процесот или стабилизирање на процесот и умерено подобрување секогаш е возможно. Практично, до сега биотехнологијата нема најдено соодветна замена за раскавицата или структура на раскавица и сите открити одат кон насока на да се открие некоја форма која што би ја регенерирала самата раскавица. Значи, многу е важно пациентите од многу рана возраст да почнат да се штитне, да се грижат за собствената раскавица со примање на хондропротективна терапија. Што значи хондропротективна? Хондро е раскавица, терапија на суплементи кои што би ја заштитили раскавицата, би ја хранеле. Бидејќи ние почнуваме да се губиме од раскавицата, од коскината густина после 30-та, малте не 35-та година. И затоа е важно многу рано да почнеме се грижиме за
да го одложиме распадот и оштетувањето раскавицата со времето. Повремено примање на таа хондропротективна терапија допринесува да се намали распадот и со време, додека се уште, значи, сме во почетна фаза, таа раскавица се врати во нормала, зашто доколку настанат големи дефекти, големо намалување, грубо кажано, кога раскавицата изгуби 50% од својата дебелина, претходно се омекши, се случат парчиња, откорнување на раскавица, веќе практично каква терапија да примате тие, да, парчиња да, раскавица не може да се залепат повторно назад во зглобот, да, практично. Да. Ради тоа. Исто така, имаме една форма на регенеративна терапија за самата раскавица, тоа е PRP, комбинација на PRP и хиалуронски инекции, познати во можда кај нашите гледачи. Тоа е една форма на регенеративна терапија PRP. Тоа е терапија која што се прави од собствената крв на пациентот. Практично е доста користена веќе последните 5 до 10 години во Европа и кај нас. Практично таа терапија допринесува да се извлечат клетките кои што биа регенерирани, од нашата крв се вадат клетките кои што биа регенерирани, крвта и факторите на регенерација се ставаат во зглобот. На некој начин го освежувате зглобот и допринесувате за негова регенерација. Тие се терапии кои што се може да се применуваат повеќе пати во соработка со вашиот ортопед. Ама повторно се прави проценка кај кого може, така? Јасно, затоа што... кај кого може, да. Затоа што тешките случаеви кои што се практично четврти стадиум, каде што веќе е премногу штетен колениот злоб, веќе морате да да се насочите кон хирушки тратман. Тука е многу важно, значи пациентите дојат многу порано, некога веќе е големо штетувањето. Големото штетување, практично сите овие конзервативни терапии или полуинвазивни нема да може да допринесат да се реставрира зглобот и веќе тогаш морате да одиме кон артропластика или замена на самиот колен зглоб, бидејќи веќе практично овие терапии немаат капацитет да вратат, да го вратат зглобот, бидејќи таму веќе доаѓа коска до коска, кажано, грубо кажано, веќе немате подвижност со самиот зглоб и не можете со таблетарна терапија да разраснете и да вратите толку години или нешто што е оштетено. Што се оштетувало, ние сакаме во моментот да го решиме проблемот. Добро утро и за следниот гледач, повелете. Ало? Добро утро, ве слушаме. Добро утро. Добро утро. Повелете. Дали ме слушате? Да, да, ве слушаме. Е, ја сега малку покасно се вклучи во емисија, слушам за ова... Коленото. За коленото, да. Ама јас сум правен операција на скочен зглоб, дали може да прашаме за тоа? Може, може, секако, да. Да, е. Доктор Марија е специјалист ортопед, така да ние денеска ја одбравме оваа тема, ама може се што е од таа патологија да прашате. Да, е, ви благодарам. Е, сега да прашам, јас правев ова операција на скочниот зглоб пред една година. И почна многу време тешка операција, докторот го прашува, викам, што е, ми потекува скочниот зглоб многу како јабоко, нешто вака од страните. Са бај леко ќе станам, ми е добро. А после на вечер ми е потечено многу. И имам болки. И сега, а терапија не примам никаква. Дали треба да идам некој не, да правам физикални, дали други лекарства, нешто што треба. И ако може докторката, дока не ќе да дојдеме да ми информира што треба, како треба, добро, да ми објасни. Ви благодариме за јавувањето. Така, пациентот, значи, има операција на скочниот зглоб, не каже од која причина, независно може да е травма, може да е артроза. Кога се работи интервенција на скочниот зглоб, значи веќе имаме поголема оштетување на самиот зглоб и чим веќе пациентот бил принуден да работи, на пациентот му е сработи на хирушка терапија. Таа терапија само за себе, мислам, не поинвазивна, самите структури околни трпат промени и значи е важно на пациентот да се утврди причината поради која што се појавува овој оток. Значи може да се направат дополнителни следувања, значи како магнетна, компјутерска томографија, зависно од примарната состојба, може да се направи ехо дијагностика, се види зошто настанува ово отекување, дали е последица на други фактори или е поврзано со примарната состојба.
Дополнително пациентот понатаму може да се прима терапија или да се иде на физикална, но пред да се утврди причината зашто настанува овој оток, дали е поврзан со самата интервенција, дали е последица на околните структури, можда не е од самиот зглоб потекнува, значи мора да се види зашто практично настанува ова состојба со дополнителни диагностички процедури да се направат, ние кажуваме фолоап и на самата интервенција, никогаш е потребно се направи контролна рентгенграфија, контролни лабораториски параметри што ќе ни покажат зошто повторно ни се појавува оваа состојба. Така. Веќе завршуваме со емисијата, она што би го извеле како заклучок е секогаш кога ќе почувствуваме каква било промена со коленото, конкретно зборуваме за тоа да посетиме лекар и навреме да преземеме нешто. Јасно. Затоа што рана диагностика е рана терапија, практично води до ран успешен третман. Така. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте и денеска. Останете со програмата на ТВ24. Имајте убав и пријатен ден.